Граѓаните од Македонија сочувствуваат со семејствата на загинатите и болката на повредените од страшниот земјотрес во Турција и Сирија. Секоја минута на скопскиот плоштад на импровизираниот пункт пристигаат луѓе со полни торби да донираат. Тие носат облека, обувки, храна, вода и хигиенски производи за семејствата што во земјотресите останаа без ништо. Makedonya öğrencileri olaraktan Türkiye için yardım toplamaktayız. Çadırımız 24 saat açıktır. İstediğiniz zaman gelip yardımlarınızı bırakabilirsiniz. Gerek ihtiyaç duyduğumuz şeyler, kışlık kıyafetler, mont, battaniye, bere, atkı, bebek bezi, ayakkabı, bot. Bunların hepsine ihtiyacımız var. И на социјалните мрежи граѓаните здружени со цел да помогнат на настраданите. Една секунда и не нема, а живееме како да сме вечни. Господ нека им помогне на луѓево и во Турција и во Сирија. Донации на 143400. 100 денари за нас не значат многу, а за некои многу значат. Да помогнеме. Од Црвениот крст велат дека во вакви ситуации најефикасна и најбрза е финансиската помош. Повикаа граѓаните да се мобилизираат во насока на собирање финансиска поддршка. Секој според можноста да даде онолку колку што може. Очекуваме одзив на населението, очекуваме дека како граѓани на оваа држава и овој пат ќе ја разбереме неволјата на други, затоа што ние во минатото често пати сме биле, нели, приматели на ваква помош во вакви катастрофални ситуации. Од Црвениот крст додаваат и дека за оваа намена отворена е и солидарна жиро сметка, а средствата собрани таму веднаш се распределуваат онаму каде што се најпотребни. Отворена е и телефонска линија 143400, на која со еден повик граѓаните може да донираат по 100 денари.